најави средба Русија, Украина, САД на безбедносната Минхенска конференција која што ќе се случува денеска. Дали ова веста на денот, дали оваа средба навистина ќе биде реализирана во Минхен? Според најавите, дали Русија ќе учествува денеска, нема некаква официјална информација. Веста е дека се одржува Минхенска безбедносна конференција, каде што земите кои учеснички на највисоко ниво, се разбира Трамп нема да присуствува во Минхен, но го испрати Џејди Венс, неговиот подпредседател, и шефот на дипломатијата Рубио, кој синоќа полета за Вашингтон, па од Вашингтон кон Минхен, па поради технички дефект авионот се врати во Вашингтон. Немам информации дали ќе успее да стигне на некаква средба на Џејди Венс, подпредседателот со Зеленски. Трамп го најави ова со Русија, но се уште нема потврда дали ќе има руски. Јас лично не верувам дека барем официјално ќе има руски представници за некакви разговори. Тие веројатно ќе се одржуваат зад кулисите на оваа конференција, бидејќи знаеме дека политиката на Москва е повеќе од евидентна дека Путин треба да се сретне со Трамп во Саудиска Аравија, а претходно инсистираше средба да има во Москва, но никако во Минхен. Знаеме политиката на Германија како дел од НАТО, како дел од Европската унија. Она што е интересно исто така е дека гостите на Минхенската конференција, каде што доаѓаат високи представници на Европската унија, на НАТО, на земјите од светот, се и актуелниот канцелар Олаф Шолц и неговиот опонент, ривал и можеби наследник Мерц, значи двајцата ги пречекуваат гостите. Што е важно за оваа конференција? Таа се одржува денеска и утре. Две се темите, едната е војната во Украина, другата е војната во Газа. Она што мене ми се чини и би требало да биде се овие некакви подготовки со Украина. Слушнавме изминативе денови дека дека судбината на Украина ќе се крои без Украина и дека ќе се крои без Европската унија, според однесувањето на Трамп пред се. Путин се разбира, него му е гајле, тој е конфронтиран со Европа и нема што да разговара, но Трамп најавува такви најави. Имаше, па се дигна во јавноста голема бура на реакции како тоа вие ќе преговарате за нас, а без нас. Па сега почнаа да доаѓаат некои посмирувачки тонови дека сепак ќе има и Украина ќе учествува во тие преговори. Ќе видиме. Тоа е првата непознаница. Втората непознаница, според мене, е подпредседателот Џејди Венс, кој изјави дека доколку Русија не се согласи на Трамповиот мировен предлог, кој пак не го знаеме какови, нели? Знаеме некои контури само, дека ќе се соочи со нови санкции, а можеби и со некоја воена операција, што исто така една од, според мене, изјави во манирот на Трамп. Прво ќе кажеш нешто големо, па ќе се дигнат бура на реакции и според мене, јас отворено ќе кажам, ми делува политика на дефокус, дојка ние се бавиме со тоа, овие прават нешто друго зад кулисите и тоа нема крај. Тоа е една тактика на Трамп, бизнес тактика, така работат бизнисмените, ќе направат целосен хаос у информации. Се на се, она што знаеме дека е безбедносна конференција, она што знаеме дека ќе се разгледува кои ќе бидат условите и позициите за запирање на војната во Украина и преговорите. Тука Европа сега ќе треба да се избори за своето место да учествува во тие мировни преговори за Украина, бидејќи ако не учествува ќе биде комплетно маргинализирана. Исто така ќе се разгледува и војната во Газа. Она што е непријатно за овие учесници, представници е што ќе додека трае безбедносната конференција ќе гледаат директен пренос во појасот Газа, дали Хамас конечно ќе ги ослободи. Сега тоа ми е следното прашање. Сакав да прашам, бидејќи овој викенд е навистина клучен за состојбата во Газа, што се случува таму? Па, ова што го зборувам, Хамас рече првин дека нема да ги пушта утре, или сабота, ќе кажам, ајде, тоа е утре, но цела недела зборува дека во сабота нема да ги пушти договорените заложници, тројца треба да бидат израелци, а овие треба 90 палестинци, под образложение дека Израел ги крши го крши договорот со некакви акции кои спроведува во појасот Газа, независно од премиерот
примирието, односно прекинот на огнот. Потоа Трамп се закани дека доколку тоа не го направи во сабота Хамас, ќе се соочи со пекол, алудирајќи на тоа дека Соединетите Американски држави ќе му помогнат на Израел да продолжат со таа војна операција во Газа, а Хамас ми се чини дека е на измак на сили. Вчера представници на Хамас во посредство на Египет и Катар, кои се посредници во преговорите со Израел, изјавија представниците дека сепак се враќаат на прекинот на огнот и утре ќе ги пуштат тие договорени заложници, тројца треба да се ми се чини израелци. Сега, зашто реков на безбедносната конференција, учесниците ќе гледаат директно дали ќе го исполни Хамас планот или нема да го исполни планот. Доколку го исполни планот, тогаш продолжува тој мировен договор во Газа и тогаш поените ќе одат на сметка на Белата куќа и Трамп, кој, нели, може да каже, види, јас сум тој што го направил и прекин на огнот, но доколку Хамас нешто смени до утре, а може, видовме дека се менуваат и позициите и политиките не само на една терористичка организација, туку и на политичари, сериозни политичари на светски суперсили. Така да утре и заутре ќе биде многу интересно да го видиме што се однесува до Газа. Што се однесува до Украина, ми се чини дека ова е увертира во таа мировен историски договор каде што треба да се сретнат Путин и Трамп, да договорат да прекине војната во Украина, но и да видиме која е позицијата на Европа сега. Тука проблем има Европа. Европа има голем проблем бидејќи војната се води на нејзина, би рекол, територија у смисол на континент, а од друга страна никој не ги игра. Што е голем шамар за таа фамозна Европа. Исто така и за Украина, доколку па представници или Зеленски или не знам кој не учествува во судбината на крајот на договорањето на крајот на војната, украинците и официјално, ние тоа го знаеме, но и официјално ќе бидат прогласени на жртва на некакви геостратешки игри на големите. А од друга страна Путин ќе му се врати и реномето дека е голем, бидејќи Трамп тоа ќе му го овозможи. Ке се сретне со него, бидејќи ние изминативе 3 години со помош на Бајденовата администрација и владите во европските држави како што се Макрон, Шолц, во Британија веќе и заборавам кој е премиер бидејќи се смене. Сега Кир Стармер, претходно имаш уште две-тројца, меѓу кои, нели, и Борис Џонсон кој беше голем спонзор на Украина, па исчезна од политичката сцена. Не гледам дека ќе биде на овој самит. Така да ќе се покаже дека се маргинализирани и Европа, според мене, ова е лично мислење, ќе има сериозен проблем да се врати на политичката, на светската политичка сцена за влијание, бидејќи Трамп како да удри на европјаните. Како да удри, како да рече, вие не ми требате, јас со Путин ни е противник, непријател, опонент, но му пружам рака, вас не ве сметам ни дека сте рамни на сите нас. Што е голем шамар според мене за Европа. Ќе видиме како се Може би ова Михенска безбедносна конференција ќе ги промени нештата. Нашата редакција ќе биде со очите вперени таму. Да, она е интересно што го реков за ова Михенска безбедносна конференција е повторно она предмалку што го реков, што е одразува состојбата во Европа, нека не ми замерат сега гледачите кои не мислат така. Шолц е актуелен канцелар кој не покажа нешто многу голема државничка улога на една голема Германија и неговиот опонент Мерц и сега тие двајцата се домаќини, што е уште еден доказ дека све е некако подвоено, се менува. Ќе видиме. Трамп се враќа на политичка сцена, да сумирам, као газда, како главен на се. Едино кога го смета дека му е рамен е Путин. Ова се друго го смета под Б, под Г, Д и Е, како му доаѓа. Андоновиќ, благодарам. Уште еднаш ќе кажам, сите светски случувања секако дека ќе ги следиме и понатаму. Фокусот на внимание на нашата редакција ќе биде оваа Михенска конференција која што се случува денеска. Ќе ве известуваме за се што ќе има ново од таму, но и сетот бидете и понатаму заедно со нас, а она што во продолжение следува во нашата програма во живо е Каде во слободно време. Останете тука.